Боровиот четник сѐ уште претставува проблем за кочанскиот дел, посебно на локациите кај месноста Војновица и Цигански рит, кој зафаќа површина од околу 200 хектари. Шумско стопанство Осогово од Кочани активно работи на решавање на овој проблем, со цел што поефективно отстранување на овој штетник кој ги уништува боровите насади. На територијата на општина Кочани имаме еден акутен проблем со боровиот четник. За жал, територијата на која што е тој раширен е така и голема. Значи, со нашите согледувања, истиот е распространет на површина некаде околу, зафаќа површина од околу 800 хектари, меѓутоа најкритични се локалитетите околу Војновица и Цигански рит, каде што истиот е застапен на површина од околу 200 до 250 хектари. Од причина што тој е примарен штетник, врши само дефолијација на лисната маса. И покрај променливото време во изминатиот период, сепак боровиот четник е присутен, иако штетите кои ги предизвикува се помали во споредба со минатите години. Штетите оваа година по основ на самите стебла се физиолошко ослабување на стеблата, меѓутоа поради релативно влажното лето и есен, истиот не успеа да предизвика позначителни штети. Така да овие нападнати борови насади во овој момент се во некоја релативно добра здравствена кондиција, меѓутоа за искоренување на истиот штетник се потребни, значи, третирања, дали тоа ќе бидат хемиски или биолошки, сепак се потребни третирања кои што во континуитет би биле повеќе од два, односно од околу 3 години. За квалитетно решавање на проблемот потребни се најмалку 2 до 3 години континуирана борба со штетникот, изјави директорот на Шумско стопанство Осогово Орце Димитров. Преземаме одредени активности, така да одредени пошумувачки активности ги вршиме токму во насадите каде што се зафатени со борови стебла, со боров четник, сѐ со цел да на некој начин извршиме мала санација на одредени штети кои што се веќе уочени од страна на овие, од овој штетник. Ова ќе биде една подолгорочна постапка, затоа што преведувањето на ваквите површини ќе биде во еден подолг период, а доколку се обезбедат одредени средства за негово третирање, секако дека и ќе биде истретиран. Инаку, пред година две по авионското третирање на боровите насади, состојбата во источниот регион беше нормализирана. Засега боровиот четник се уништува со хемиски препарати. Механичкото чистење може да даде добри резултати, но таквата акција може да биде ефективна само на помала површина на борова шума, каде тој е присутен во почетна фаза.